Со државни пари, владата ќе ја помага Штипската општина да ги реализира планираните проекти од повеќе сфери, а се во интерес за подобар живот на Штипјани. Најави денеска во Штип министерот за финансии Драган Тевдоцки. Практично зборувавме за проекти кои што може да бидат кредитирани и обезбедени како поддршка од Светска банка, кои што се под поволни услови со цел да му помогнеме на Штип инфраструктурно посилно да се развива во наредниот период. Деновите што следат ќе работиме и на вакви иницијативи. Зборувавме за покрупни проекти, например за пречистителна станица, која што би било значаен залаг за општината, да најдеме можности како да се финансира со европски фондови, бидејќи ИПА дава на располагање такви средства. Дека парите на граѓаните завршуваат во нивна полза со реализација на капитални инфраструктурни проекти како реконструкција и асфалтирање и изградба на нови улици, сведочи приморец со изградбата и асфалтирањето на три нови улици во населбата Сењак, посочи штипскиот градоначалник Благој Бочварски. Денеска се наоѓаме во фаза на изградба на три улици во населба Сењак, кои што ја чинат општината некаде 4,9 милиони денари, се работи за 2800 метри квадратни нова асфалтна површина, односно нови улици кои што ќе го заживеат овој дел од градот, на селбата Сењак, ќе даде нов лик на градот и практично со овој проект директно покажуваме како се грижиме и за потребите на граѓаните и за развојот на општина Штип. При денешната работна посета на Штип, првиот финансиер на државата информира: македонската економија оди во добра насока. Економијата се движи во позитивна насока, ако гледаме генерално во цела Македонија. Последните податоци на Државниот завод за статистика покажуваат раст од 3%, тоа е важно. Постигнатиот раст на БДП ветува позитивен биланс за оваа фискална година. Ова во исто време е добар сигнал за потенцијалните странски инвеститори да вложуваат во македонското стопанство.